Македонија, кои за време на граѓанската војна во Грција присилно ги напуштија своите родни огништа. Според програмата, од утре до 3 јули во Скопје ќе бидат одржани повеќе манифестации и собири, со што некогашните деца бегалци ќе ја искажат својата трајна приврзаност кон мирот, слободата и демократијата, кон свет без дискриминации. Во текот на утрешниот ден ќе бидат положени цвеќења и венци на гробот на Јосип Броз Тито во Белград, потоа на гробот на Гоце Делчев во црквата Свети Спас во Скопје, на споменикот на Илинденското востание во Крушево и на могилата на непобедените во Прилеп. За петок навечер е најавен свечен собир на сите учесници на средбата. На него покрај другите поздравна реч ќе имаат председателот на Сојузната конференција на Социјалистичкиот сојуз на Југославија Божидар Чолаковиќ и председателот на Извршниот совет на Македонија Григорија Гоговски. За сабота е предвидена и тркалезна маса на тема «Екзодусот на децата бегалци» и откривање спомен белек во паркот «Жена борец» во Скопје. Присуството на седницата на организациониот одбор го искористивме за да се сретнеме со некои учесници на средбата.